Неговите арии е името на хуманитарниот концерт кој ја продолжува животната и творечката приказна на нашата музичка легенда Тоше Проески. Концертот ќе се одржи утре во просториите на Македонската опера и балет. Ова е четврти по ред традиционален концерт во чест на Проески. Годинава ќе се соединат ѕвездите од Балканот, оперските пеачи од соседните држави, како и Македонската опера и балет. Концертот ќе ни открие неколку сегменти од животот на нашиот Тоше. Ќе ни открие уште еден сегмент од уметничката работа на Тоше Проески, ќе ни ја открие неговата прва љубов кон операта, преку неговите први, ќе кажам, оперски снимки, каде што ќе може јавноста да ги види утре, од кои снимки се отсликува неговата љубов од малите години кон класичната музика. На концертот ќе се изведат неговите стари песни, неговите нови со нови аранжмани, обработки од албумот Божилак и неговите интерпретации на познатите музички арии. Во продажба се пуштени 600 влезници од цена од 1200 денари. Од Фондацијата Тоше Проески велат дека дел од собраните средства ќе бидат наменети за хуманитарни цели. Сите оние што ќе купат влезници директно ја помагаат хуманата акција за здравството која најавуваме, а која може да се обезбеди само со поголем придонес од присутните на концертот. Дел од средствата од продадените влезници ќе бидат наменети за хуманитарни цели, поточно за набавка на неопходна опрема во детската клиника. Гостите кои ќе настапат веќе пристигнаа во Скопје. Велат дека за нив е огромна чест да пеат за македонската музичка легенда. Le racconterò per volare in paradisi che non ho. E non è facile restare senza più fate da rapire. E non è facile giocare se tu manchi.